Летниот период е време кога голема е фреквентноста на мотоциклисти на Тетовско-Гостиварското подрачје. Сообраќајниот метеж е секојдневна слика во овој регион, а движењето на мотоциклистите уште повеќе го отежнува сообраќајот. Од секторот за внатрешни работи Тетово постојано апелираат да се биде особено внимателен овој период, а мотоциклистите да носат соодветна заштита и возачка дозвола. На поширокото Тетовско-Гостиварско подрачје деновиве забележително зголемено е присуството на мотоциклистите на патиштата и улиците, особено во текот на викендите, но и во попладневните и доцните вечерни часови. Имајќи ги во предвид ваквите состојби, секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелира до мотоциклистите задолжително да поседуваат соодветни возачки дозволи, на време да ја проверат техничката исправност и да ги регистрираат мотоциклите, но и да користат соодветна заштитна опрема, пред се заштитен шлем, односно кацига. Покрај ова, до мотоциклистите се апелира исто така да ја прилагодат брзината според условите на патот, односно да не возат пребрзо и да се движат еден позади друг, а не еден до друг. Исто така, мотоциклистите се потсетуваат и на обврската да не превезуваат повеќе лица од законски дозволениот број и без потребната заштитна опрема. СВР Тетово продолжува со ненамалено темпо во однос на засилени контролни активности и речиси секојдневно подготвува поднесоци, најмногу за некористење заштитна опрема. Глобата за таквиот прекршок изнесува 50 евра во денарска противредност.